Ваква презентација на културата е дел од туристичката понуда. Очигледно е дека туристите доаѓаат во држави во кои има ред и урбана хигиена. Од град Скопје тврдат дека во изминатава година и пол се исчистени 300 депонии. Екоактивистите бараат подигнување на свеста на граѓаните, но и поголема ажурност од надлежните. Смет по улица, полни контейнери, диви депонии, чиста слика во земјава. Заводот за статистика пресмета дека лани, секој од нас зад себе оставил по 412 килограми отпад. Создаваме повеќе комунален отпад отколку што се собира. Во Скопје има многу критични точки. Една од нив, реонот околу железничката станица. Активистите од иницијативата Не биди ѓубре се фатија за метла. Сметам дека овие акции имаат голем импакт и на други луѓе. Може би не можат да дојдат и со нас да го собираат ѓубрето, но можат да прекинат да фрлаат ѓубре. Кога можеше, кога беше папата во посета да заблиста градот, значи можеме. Имаше локации каде што чистевме, например, еве поточно автопат Скопје-Тетово, вреките не беа собрани 9 дена. Кога гледам овие младиве како чистат, значи има и нина. За кратко време, сметот собран, контейнерите полни, во очекување на комуналните работници да го транспортираат на депонија. Активистите од иницијативата Не биди ѓубре продолжуваат неуморно да работат, да го собираат сметот зад несовесните граѓани, но и да укажуваат на инертноста и на тромоста на институциите, на централно, на локално ниво, на јавните предпријатија, кои се платени од граѓаните за да им обезбедат здрава и чиста животна средина. Иницијативата Не биди ѓубре почнаа со екоакции од лани, кои веќе се спроведуваат и во други градови. Многу ми е драго што на почетокот не правија малце блесави што бевме, што сега прерасна во едно масовно движење. Неформален водач на иницијативата е актерката Ирена Ристич. Ја нарекуваат првата метла. Не се откажува од намерата да ја разбуди свеста кај граѓаните и да ги размрда институциите. Седур не профункционира овој систем како што треба, а збориме за една прилично едноставна и проста работа, нема да се откажеме. Во Скопје, комунална хигиена има околу 1400 работници и 50 оперативни возила за собирање смет. Потребна им е дополнителна механизација, а честопати имаат проблем и со споредните улички кои се под надлежност на општините. Хигиената во градот Скопје секој ден се подобрува и е во задоволително ниво. Нашите екипи се на терен, на три смени работат воедно во главните улици на кои што ние сме надлежни као јавно предпријатие, во рамките на нашите финансиски можности, да обезбедиме барам оваа година неколку комунални возила кои што цениме дека ни се најпотребни. Градоначалникот на Скопје Шилегов вели дека направиле анализа за инфраструктурните недостатоци за одржување на урбаната хигиена, за потребите од нови контейнери, корпи за отпадоци, возила за собирање смет. Исчистивме повеќе од 300 депонии, ако да речам, ако гледате во законска смисла, тоа е обрска на општините. Сепак ценам дека и општините во Скопје во моментот кога им биле дадени тој тип на обрски, не им била дадена потребната инфраструктура и машинерија, токму заради тоа градот се изложува, да речам, во помагање на општините. Меѓутоа, сите сме дел од градот и од сече индивидуално поведение, всушност и зависи хигиената во градот. Но екоактивистите бараат поголема ажурност од надлежните. Не ме интересираат вашите оправданија. Вие сте на таа функција и вие има да најдете решение за тоа што таму сте за тоа поставени. Со овој прилог јавниот сервис се приклучува кон кампањата за подобра животна средина «Не игнорирај, реагирај», што ја спроведува Институтот за комуникацијски студии, а е финансирана од Британската амбасада.